ku duam të shprehim shqetësimin tonë si parti politike e njëherësh edhe si qytetarë të këtij vendi për mënyrën se si po shkallon fushata zgjedhore në një fushatë kontratash. Како што сите знаеме, ние сме во предизборна кампања за Советот на Општина Тетово. И во оваа кампања, наместо да има вистинска конкуренција на платформи, понуди и човечки вредности, за жал, од страна на партиите кои имаат моќ, дали локални или централни, има натпревар на тоа кој ќе понуди повеќе договори за работа, кои што договори се претвораат во заканувачки и уценувачки инструмент за граѓаните. Оваа практика која ја започна ДУИ, сега ја користат и другите партии кои имаат власт, без разлика дали се локални или централни. Доволно е да имаат функција над една управа и во ист миг ја претвораат во продавница за привремени вработувања. Ние како Алијанса за Албанците ја осудуваме оваа појава која ја пренасочува вистинската политичка понуда во девалвирана понуда на договори, која е повеќе фиктивна отколку реална. Сакаме натпревар на платформите, проектите, напорите и политичката визија за изградба на државата и за да го направиме нашиот град место за живеење каде што вистински ќе се артикулираат неговите можности. Почитувани граѓани, оваа листа на проблеми е многу долга, исто како што е и долг патот на добрите дела што треба да ги направиме. Но пред да ја започнеме вистинската посветеност, мора да се направи прочистување од колективната девијација. Затоа ги повикувам политичките партии кои се дел од власта да престанат со притисокот и производството на лажни договори од многу причини, но на прво место да се подигне натпреварувачкото ниво, затоа што овој народ не заслужува вака да се понижува, и второ, да се воспостави вистински стандард на програмски понуди, кои го зголемуваат квалитетот на нашиот живот, како што заслужуваат граѓаните.